Колеџот Јахја Кемал традиционално петта година по ред организира спортски натпревари каде учествуваат учениците од деветто оделение од сите основни училишта во Тетово и околните општини. Целта е зближување на учениците преку спортот и образованието. Учениците имаа можност да се натпреваруваат во фудбал, одбојка, тенис и кошарка. Ова е петта година по ред како Јахја Кемал колеџ организира ваква манифестација. 28 основни училишта се денеска присутни од 34 училишта од Полошкиот регион. Учениците се натпреваруваат во разни спортски категории, како фудбал, одбојка, кошарка и тенис. Деветто оделенците од разни училишта, од разни општини, како што е општина Тетово, Боговиње, Брвеница, Тарче, Желина и Јагуновце, имаат шанси да се здружат и да разменат идеи, бидејќи само преку спорт, култура и образование новите генерации можат да ја разберат во потполно смислата на животот и да постанат одговорни граѓани во иднина. Победниците во спортските натпревари ќе добијат пехари, а сите учесници сертификати. Спортските натпревари се само дел од низата активности кои ги организира колеџот. На 9 април ќе се одржи и приемен испит, каде најдобрите ученици ќе добијат стипендии.